Доста студено време со температури под нулата ги очекуваат граѓаните на Република Македонија во наредните денови. Од Управата за хидрометеоролошки работи информираа дека за денеска се очекуваат врнежи од дожд на пониските места и снег на планините, а во текот на утрешниот ден ќе има услови за појава на врнежи од дожд и снег и на пониските делови на земјата. Во Пелагонија температурите наутро ќе бидат негативни, Битола -2, Прилеп -1, а дневните до 7 степени. Во Охридско-Преспанскиот регион малку потопло, наутро 0 степени во Охрид, а дневната до само 5 степени. Значителна промена на времето ќе има од четврток, кога поради спуштање на поларна воздушна маса од север ќе има врнежи од снег, најпрво во северните и западните, а потоа и во останатите делови на земјата. Ќе започне да дува и северен ветер од четврток, од средината на денот, најпрви во северните делови од земјата, и овој ветер ќе се прошири кон југот, но повеќе кон долж до Вардарската долина. Од петок температурите значително ќе опаднат, за време на викендот облачноста ќе се намали и ќе биде многу студено. Од врнежите од снег од четврток и од петок ќе се формира и позначителна снежна покривка, особено на планините, каде што ќе достигнува и до 50 сантиметри снег. За време на викендот пак облачноста ќе се намали и ќе биде многу студено. Утринската температура на некои места ќе се спушти и под -20 степени, а максималната ќе се движи во интервал од -12 до -4 степени.